Организирање и спроведување обуки и испити на земјоделците, советниците и дистрибутерите, како и контрола и сертификација на опремата за апликација за производите за заштита на растенијата. Секој што ќе употребува производ за заштита на растенијата ќе мора да помине одреден број часови обука и да се стекне со дозвола, односно лиценца за употреба на пестициди. Ова се дел од активностите предвидени со Законот за фитофармација од 2020 година. Фитосанитарната политика е значајна област на ресорното министерство, вели министерот Хоџа. Исто така, за спроведување на Законот за фитофармација, потребна е стручна служба за интегрална заштита на растенија од економски штетни организми, со кој би се опфатила целата територија на земјата и сите економски земјоделски култури. Во моментот се соочуваме со предизвици во однос на исполнувањето на фитосанитарните барања за земјоделските производи, особено во период на значајни промени на пакетот на европското законодавство за здравје на растенија и официјални контроли. Станува збор за комплексно законодавство, при што се воведува многу рестриктивни и строги услови за влез на земјоделските производи на пазарите во ЕУ. За таа цел, Министерството за земјоделство донесе правилник базиран на анализа на ризик со нови барања за увоз на растенија и растителни производи во Република Северна Македонија, кој ќе стапи на сила од 1 септември оваа година. Во овој период интензивно работиме со сите засегнати страни за нивно запознавање и исполнување на новите фитосанитарни барања кои ќе мора да се исполнуваат. Како една од развојните компоненти во фитосанитарната област во изминатите 9 години беше дизајниран и развиен фитосанитарен информативен систем, како и веб страна на фитосанитарната управа, со што се овозможи побрза размена на податоци, комуникација и координација на сите страни вклучени во фитосанитарниот сектор, додаваат од Министерството. Промотивните активности кои што се во надлежност на Министерството се поддржани од ИПА проектот Подобрување на спроведувањето на законодавството за здравствена заштита на животните, безбедност на храната и фитосанитарно законодавство и соодветните информативни системи.